За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите тава со пилешки дроб. Пиперките ги сечкаме на коцки. И морковите ги сечкаме на коцки. Главиците кромид ситно ги сечкаме. Компирите ги сечкаме на коцки. Зовриената вода во тенџере на огањ ја посолуваме. Во водата ги ставаме пилешкиот дроб и срцата да се обарат. На загреано масло во тава на огањ го пржиме и сечканиот кромид. Посолуваме. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме парчињата пиперки и моркови. Додаваме мешан зачин. Ги додаваме парчињата компири. Зачинуваме со црвениот пипер. Промешуваме. На крупната страна од рендето во длабок сад ги рендаме доматите. Ги додаваме во тавата. Потоа во тавата го додаваме оризот. Промешуваме. Огнеотпорниот сад го попрскуваме со масло. Во него ја ставаме содржината од тавата за пржење. Потоа во садот го додаваме обарениот пилешки дроб. Преливаме со 100 милилитри врела вода. Садот го ставаме во рерна. Печеме 45 минути на температура од 200 степени. Чинијата за сервирање ја украсуваме со лист зелена салата. Од тавата со пилешки дроб ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со една сува везена пиперка и гранчиња магдонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 70-ина минути. Добар апетит!